Ненормално е. Јас сум фрапиран што успеавме да направиме. Седни да видам како ќе изгледа. Чашата тука стои? Тука стои. Мокра килбасата, само да не се гледа дека е мокра. 26 грама чист протеин по доза. Добро утро, драги гледачи. Мора да признам дека имам една мака што ме мачи, више два дена послабо спијам, а тоа е што ги извадив веј протеините, а не го извадив протеинот од грашак. Искрено, не дека ја толку сакам протеин од грашак, меѓутоа вкусот што успеавме да го направиме е невероватен. Мене ми е омилен. Веј протеинот е одличен, значи, на состав и вкусот е супер, значи, одличен е. На пазаров нема ни приближно толку добар, тоа гарантирам, бидејќи успеавме да извадиме 26 грама чист протеин по доза, што е феноменално и има помалку од 1 грам јаглени хидрати по доза, што сите имаат по 2-3 грама веј протеини минимум. Е, сега, протеинов од грашак има помалце протеини, нормално, пошто е протеин од грашак. Меѓутоа, му додадовме растителни влакна од зелена јаболка, за да има подобра апсорпција уште и да го намалува апетитот. Растителни влакна такви, меѓутоа од овес, користиме во Slim Booster Plus-от. Сега за прв пат нарачавме од зелена јаболка. Се осеќа малце вкусот на јаболка. Кога ќе се измеша со вкусот на ванила, има финален вкус како штрудла од јаболка. Ако ви текнува на времето, ние од Макдоналдс што ги имаше едни штрудлички, буквално истиот вкус успеавме да го постигнеме. И затоа е невероватно. И јас не го извадив, си викам, ајде, помалце протеин има по доза и такви ствари, меѓутоа сваќам дека изгледа мора да го извадам, ако ништо друго, чисто ради мене, пошто јас само тој го конзумирам. Толку е добар и вкусен, што е страшна работа. И плюс тоа за рецепти ќе биде феноменален правење. Е доста погуст, како пудинг се меша, ради растителните влакна, бидејќи тие кога ќе се измешаат со вода или со што и да ги мешате, се прави многу густа смеса. Вчера вечерта се разбудив, у ниедно време не можев да спијам и си викам, дај да земам ја етикетата, да си ја направам, па ќе видиме отом потом. Сега ќе ја покажам у моментов, мислам, иста линија ќе биде, со тоа што намерно побарав бела кутија да биде, пошто за веј протеинот ни се црни кутиите, за овој да биде бела, а сепак доста на истата жолта боја, само контра со бело, да не биде со црно. За покрај тоа што, нели, нормално си пишува дека е протеин од грашак, дека е вегански све, ама за да може и од подалеку луѓе да разликуваат, особено ако се позиционираме во маркетиве што договараме, за да не може да се измешат, знаеш, некој да земе протеин, да мисли дека е веј протеин, уствари да биде вегански протеин. Еве го дизајнот како изгледа. Моментално што го поставувам. Горе-доле истото сакам да биде, питата од јаболка. Значи, буквално како од Макдоналдс тие питичките. Истиот вкус го има. Сега ќе видам, треба да го допрам. Ова е само, нели, основно на поставено. Ама мислам дека ќе го извадиме. Иначе, денес е среда, да го завршам дизајнов, да го пуштам да ми направат пример еден во печатница, после имам некој ручек, попладне имам состанок со една нова моделарка, не сум ја запознал, да видам за облекава некои креации што сакам да направам, да идам чисто како модели да ми ги извади, дали ќе може. И во недела е Pink Brunch со Томче што организираме, така да ќе биде и тоа дел од видео, комплетно ќе опфатам. Значи, од среда до недела, мање-више скоро цела недела. И утре, четврток, имам закажано професионално снимање во студио за најава за Протеин Бустерот, кратко видео треба да биде. Така да сите тие моменти ќе бидат дел од ова видео. Тама направи футурива бол со протеинов од грашак, односно веган протеин бустер. Ова секој ден го јадам. Ја ги извадив веј протеините у продажба, меѓутоа ја си го конзумирам овој, пошто ми е највкусен. И многу добра густина се прави. Видете го футурива боулов со протеинот од грашак. И веј протеинот е исто густ се прави, тоа многу ми се свиѓа. пошто му ставивме на него диететски влакна во составот дополнително, меѓутоа многу малце. Чисто само ради подобра апсорпција и дигестивни ензими. Додека овде ќе има, мислам дека у доза околу 7 грама диететски влакна, што е прилично доста. Ќе има, значи, околу 8 грама јаглени хидрати грубо. Меѓутоа, 7 се диететски влакна и па спаѓа во кето, бидејќи диететските влакна не се вбројуваат во јаглени хидрати што се бројат во кето исхрана. Страшно добар вкус има. Ненормално е. Јас сум фрапиран што успеавме да направиме. Страшно. Те кога ќе направам протеинска пита со јабука со протеин. Тоа може и со Томче у недела да го правиме на забавата. Не знам дали има печка таму. Еве етикетата, готова е. Чекам уште баркодов да го сменам и праќам во печатница тест да ми направат, да видам како ќе изгледа. Сега возам накај дома, завршив со сѐ за денес што имав обврски надвор, ручоци, состаноци. Планирам малце да одморам и да извежбам, ќе направам кружен тренинг за цело тело, класика некој, не многу интензивен, пола сат, 40 минути. И после имам да досредам уште нешто на веб страна, бидејќи утре во 10 сабајле треба да сум у студио за снимањево. Ќе снимам и тој цел дел како иде комплетно снимање на рекламата за Протеин Бустер. Пијам едно кафе, додека ги правам последниве апдејти на веб странава и се фаќам за вежбање. Иначе, Футурива МК направив скроз нова веб страна од нула и успеав да убрзам за 70% може. Сега е многу подобра и покомпактна. Завчера ја пуштив више у функција оваа страна. Страшно подобра. Day in the life, let's see if you really trap. Turn off the auto-tune, let's hear how you really rap. Добро утро, драги гледачи. Дојде четврток, моментално се спремам, се облакам и треба да дојдат да ме земат и одам во студио да ја снимам најавната реклама за Протеин Бустер. Day in the life, let's see if you really trap. Turn off the auto-tune, let's hear how you really rap. Ha ha, send a location, come burn up, boy, if you're bad, let's see. Your dad left home from young and you ain't done shit for your mum, ah man, ah man. How you relying on man like gyal, you're mad, you must are mad. You ain't never sat in a trap with a pack, hear the doorbell ring and your heartbeat lag. Can't keep track, been in the trap, it's hard, I can't keep up. Selling them party drugs, I'm the one that got the party ton. Кога ќе видите Да, да, ќе ти кажам, баш. Па не, може, ајде. А, да изгасам. Чашата тука стои? Тука стои. Мокра ти е масата, само да не се гледа дека е мокра. Ја не гледам овде ништо. Добро, добро, јас од овде гледам, ама не знам ти што гледаш. Не, тоа не се. Ало. Ало. Еј. Е, готово, угаси ги. Супер. Ја држам чашата или не? Како сакаш. Не мораш да ја држиш, бе. Или како држи, изгледа боле, да се гледа. Па добро, рака да се гледа. Ако, чекај вака сега, ако ја држиш, морам да ја ставам малце лево, за да не ти биде. Вака? Така, извади го сатот. Зашо? Па тачно на сред чаша е доаѓа, вака? Бело. Така што ми фаќа овде? Океј. Чекај да видам. Ајде. Сега ќе ти кажам колку. Еднаш со рака, еднаш без рака. Камера, иде. Само погледни оваа густина, структура, текстура. Добро, дојде. Врв е, шо? Не, дојде го видиш сега. Пошто ја гледам зборењето, не, не, зборењето, да, него гледам на крај, кога го сецнуеш тоа, ми влага. Ама ќе се прекине? Е, гледај го, гледај. Ево тук, ама можеш звук да пуштиш? Звукот иде горе, ќе пуштам звук. Не бе, супер. Од каде ја држам чашата и објаснувам. Добро, значи, може да се повеќе, но 26 грама чист протеин по доза. Добро, чекам. Ето. 26 грама чист протеин по доза. Океј. Добро? Тој да го видиш, ја мислам дека е добро. Али еве ти да си го видиш. Стварно е добар протеинов, мама моја. Што е? Ова е веј протеин, чоколадо и ванила и денес вадам и вегански од грашак. Завршивме со снимањето, топ ќе излезе рекламата, ќе биде кратка, брза. Дојдов дома моментално, имам малце работа, ги средувам кампањите за Франција, сакам прво да ги пуштам за Slim Boosterот, да видам дали ќе успееме да го пробиеме тој пазар, дали ќе да уопште некакви резултати. Иначе, кампањата јас ја измонтирав, ја направив комплетно, од видеа што ги имам тука снимено, само направив voice over на француски. Па ќе видам дали ќе успее со таков вид на креатива да го пробиеме тој пазар. Идам да ги земам, мострите ми стигнале од дизајнот што го направив за веганскиот протеин. На видео ги видов, ненормално добро изгледаат, многу ми се свиѓа како искочил и тој дизајн. Сега ќе снимам баш кога ќе ги земам и така да доколку ги одобрам, утре ќе ги залепат сите и веќе задутре ќе го има во продажба на вебсајт. Не, што ќе го чекаш? Чекај, чекај. До кога ќе ве чекам? Партали. Е, па со среќа. Нов играч. Чоколадо и ванила, што повеќе. Само погледни оваа густина, структура, текстура. 26 грама чист протеин по доза. Чоколадо и ванила, што повеќе. Добро утро, драги гледачи. Петок е денес. Вчера заглаив до ниедно време да работам. Меѓутоа сум особено задоволен зашто успеавме у еден ден да ми стигнат и мострите за новиот протеин, да ги одобрам, да идам да ги сликнеме професионално за на вебсајт. Све комплет завршивме, успеавме. Презадоволен сум од тоа како ми излезе дизајнот, еве го на пакувањето. Више ги имаме во магацин, сега ги лепат. Јас сега се фаќам на вебсајт да го ставам новиов производ. Ќе ја изедитирам кампањата што ја снимавме исто така вчера или завчера, више не знам кој ден која стана. Треба да ја пуштам и таа денес. И сакам тоа све да го завршам сега, бидејќи после излагам со Томислав, треба да идам на кафе да се договориме дека журката за во недела ќе мора да одложиме за октомври, бидејќи не стигаме све да направиме како што замислевме за оваа забава. И плюс тоа во среда патуваме, идеме на Ибица, првото патување што го организираме, така да многу ни се насобра во краток период некои работи. Меѓутоа ќе одложиме и плюс ќе правиме забава и на Ибица со него заедно, бидејќи земавме многу добра куќичка и тоа ни е првото патување што го организираме заедно. Ќе има посебно најавно видео за тоа. Прво патување сме околу шест луѓе идеме. Така да, у план ни е полека да го развиваме и тоа, да организираме патувања на некои поегзотични или интересни дестинации кај што ги нема толку секојдневно кај нас. Голем дел од луѓето прават грешка што не ги оптимизираат сликите пред да ги аплодираат на вебсајт. Тоа истото и јас сум имал проблем кога ми правеле други веб страна. Демек ќе ставил плагин, не знам што, океј, било и на крај страната ти се отвара ко на 386 да работиш. Пошто никој со ништо не се замара, затоа морав све у моја рака да превземам, да си ги правам и сам веб страните, за да ми летаат сега. Кога ми е све оптимизирано и направено и последна страна што ја направив, се отвара у секунда све. Го помислуваш, а се отвара. Тоа е многу битна работа за e-commerce, особено ако сакате да работите и да продавате за било каде. Нека не ве лажа дека WordPress е добро за e-commerce. Само Shopify му е мајката. Се изнамачивме на WordPress, 3 години со будали што ни правеа веб страни. Завршив со аплоудирање на производот, веќе е ставен на веб страната, може да го погледнете. Сега моментално идам на кафе со Томче да се видам и да видиме што уште ни фали за патувањево за во среда, бидејќи немаме многу време, денес е петок, така да за два-три дена веќе идеме. Патувањето. Уште не знаете кај ќе идеме на патување, ама сега после кафево идеме да снимиме видео и ќе направиме најава и ќе го гледате тоа видео во овој влог. Така да не ме замарајте, остајте ме кафе на рат да си испијам, ја и чув. Завршивме со Томски, снимивме и кратко видео дека забавата ја преместуваме на Ибица. Сега моментално возам на кај Тинекс во Зебра, да видам како да ги позиционираме суплементиве, цела линија на Футурива во сите супер Тинекси, како да се наместат и се надевам дека наскоро ќе ги има во сите супер Тинекс маркети, ќе може да ги купите. Одморив малце, сега пијам едно кафе и планирам да извежбам. За денес планот ми е да правам три памп брпис во комбинација со чучење без килажа. Значи ќе направам 50 три памп брпис, па ќе направам 100 чучење. 50, 100, 50, 100, значи три круга вкупно. Тоа му доаѓа, значи во 50 имате 150 склека, 300, 450 склека, 150 брпис и 300 чучење. I'm not in a mood 'cause my flight delayed. So I jumped on a private jet and I'm asking a pilot the ETA. Lambo parked on a landing strip, everyone in my gang and my DJ paid. Why is my man talking about inshallah? These times he don't even pray. Why is my man wearing a Jesus piece? Hard as she squeezing them jeans. Big behind and petite waist. Take time with the GBG, we don't beef nobody like GBK. Woke up on the wrong side of bed, so he's gonna get slapped if I don't have my peas today. I love my young boy, I won't lead him straight. I'm stuck to lil bro like PVA. Paid already, I don't need no hit song. We don't need ID, lil bro 17 in the club, he ain't scrolling TikTok. Го завршив тренингот, одличен тренинг, што е многу битно, не ви треба простор, буквално само да застанете. Ни реквизити ви требаат, ни ништо, а е врвен тренинг за цело тело. Доколку не можете толку повторување, нормално може да ги намалите, а доколку не можете склекови да правите, може да ги правите на колена или само брпис да правите, а чучневите можете и до пола. Така да буквално може секој да го направи овој тренинг со мали модификации. После тренинг за вечера си направив еден Футурива бол, еве го. Со овој веганскиов протеин, ова ми е најбољи нешто. Ја мислам, буквално можам да живеам на ова. Особено со овој веганскиов протеин, таква густина и вкус има, неверојатно. Пич. Дечки, морам да ви кажам нешто. Пинк бранчот мора да го откажем. Што? Какво откажување, не доаѓа у предвид? Па брат, ја заебав тортата, ништо не искочи. Ќе ја преместиме. Ќе ја преместиме? А како, да, каде? На Ибица ќе ја преместиме. Да. Ја ќе ти помогнам за тортата. На 17 септември. Да, убаво слушнавте, Пинк Бранч се преместува на Ибица, во ексклузивна вила, на ексклузивно место. Ќе правиме хелти торта, ќе правиме бранчи, ќе правиме луди забави. Затоа, лајк, шер, сабскрајб.